Па како може да е чувството освен победничко, возбудено, среќни сме. Мислам дека сосема заслужено ја имаме оваа победа на локалните избори во 2017 година. Се виде дека Социјалдемократскиот сојуз и на овие избори излезе со една содржајна програма, дека ги освои гласовите на граѓаните и освои оваа убедлива победа. Едноставно се случи она што го посакувавме, а тоа е народот да ја изрази јасната волја и да дојде до промени во нашата држава. Се надевам дека ќе ја оправдаме довербата на граѓаните, затоа што оваа убедлива победа не значи ништо друго освен една голема обврска за сите нас кои што бевме вклучени во овој изборен процес, да ги реализираме сите оние најавени проекти, да најавиме нови вработувања, сето она кое што народот во Охрид го очекува. Нашата парола беше „Живот во Охрид за сите“ и ние мора од утре натака да се бориме и да работиме на сето тоа. Им благодарам на сите граѓани. Мислам дека сепак овие избори покажаа дека Охрид е крајно демократски град, дека сосема заслужено треба да оди напред во животот. Ви благодарам и вас за сета коректност која што имавте. Пораката за охриѓани е најпрво едно големо благодарам за јасно изразената волја, а понатака дека од утре ние почнуваме сериозно да ги реализираме сите оние најавени проекти, ветувања, сѐ она што е содржано во програмата.